во земјата на бубалките, кај рибите и другите речни жители. Брзиот зајак како да не ја допирал земјата со своите нозе. Шеќерното дете се држало за него и слушало како му пишти ветрот околу уши. Трчал брзоногиот зајак низ цветни ливади, низ темни шуми, низ опасни мочуришта, рипал од карпа на карпа, преку брзи реки, преку долови и длабоки реки. По нив зачудено гледале тревките, јадрите вртипопи со бели венци околу жолтите глави, ѕвездестите синчеци и румените булки наведнати над земјата. Напладне, зајакот застанал под една висока елка и му рекол на шеќерниот јавач: „Земјата на бубалките е зад онаа смрека. Ти сега појди сам, а јас ќе се вратам за да не ме затече ноќта далеку од дома. И не заборави што ни вети.“ Шеќерното дете пошло само. И вистина, зад грмушката била земјата на бубалките. Широка ливада со подземни кули на мравките, медени дворови на пчелите, цветни палати на златно-зелените бумбари. Весела земја била земјата на бубалките и имала свои свирачи: комарци со гајда, штурче со виолина, бумбар со сурла. Кога застанало детето пред подземните кули, медените дворови, цветните палати, никој не се исплашил од него. Само едно мајско бубалче прашало: „Мајко, каква е онаа смешна џин бубалка?“ Се собрале бубалките околу шеќерното дете, а тоа почнало да им кажува за шумата во која некогаш сите пееле, за планинските арамии, за украдениот славеј, и прашало: „Знае ли некоја бубалка како да се совладаат мечката, волкот и лисицата?“ „Јас знам да свирам на виолина,“ рекло штурчето. „Друго не знам. Можеби знае пчелата.“ Пчелата зашумела со белите крилца. „Јас знам да правам мед. Друго не знам. Можеби знае мравката.“ Мравката го оставила пченичното зрно што го носела во својот подземен двор и воздивнала: „Јас знам да приготвувам зимовиште. Друго не знам. Можеби знае свилената бубалка.“ Свилената бубалка излегла од својата чаура. „Јас знам да ткаам свила, друго не знам. Можеби знае пајакот.“ Пајакот се занишал на својата мрежа. „Јас знам да плетам свилени мрежи, друго не знам. Можеби знае бумбарот.“ Бумбарот исто така не знаел како да го ослободат славејот. Не знаеле ни пеперутката, ни осата. Шеќерното дете тажно ја наведнало главата. Од неговото око капнала солза. Тогаш доскокал до него скакулецот и рекол: „Ако ние не знаеме, ќе знаат рибите.“ „Рибите, рибите ќе знаат,“ рекле сите. Уште на детето не му се исушиле влажните очи, а веќе бубалките ја спремиле својата цветна кола во која биле спрегнати 300 бумбари. Седнало детето во цветната кола и пред вечер стасало до реката во која живееле рибите. И таму никој не знаел како шеќерното дете ќе го ослободи славејот од планинските арамии. „Јас не знам,“ одмавнала со опавчето плашливата кркушка. „И јас не знам,“ мрднал со мустаќот големоглавиот сом. „Ни јас,“ закрекала жабата. „А ни јас,“ рекол водениот кројач ракот. „Па тогаш кој ќе знае?“ се растажило детето. А крапот ја покажал главата од вода и рекол: „Можеби ќе знае некој во земјата лагарија.“ „А ако и таму не знаат?“ тивко прашало шеќерното дете. Никој не му одговорил. Ноќта полека слегла од планината.